Почитувани, советничката група на СДСМ и коалицијата во Советот на општина Газибаба се солидаризира и се придружува на протестите на жителите на населба Камник против нетранспарентниот и игнорантски однос од страна на локалната власт, предводена од градоначалникот Тони Трајковски. Очигледна е селективната пристап на Трајковски и ВМРО-ДПМНЕ при решавање на проблемите на овдешните жители, како и фаворизирање на решавање на проблемите само на лица кои се вработени во општината или пак се партиски активисти блиски до градоначалникот. Најдобар доказ за тоа е селективното асфалтирање на улиците, кое Трајковски и ВМРО-ДПМНЕ го прават по сопствен избор и по партиски заслуги, наместо преку усвоени и утврдени проекти. И наместо да излезе пред јавноста и да ја презентира целокупната документација, преку која треба да се реализираат планираните активности од инфраструктурата, градоначалникот ги игнорира граѓаните кои очекуваат отчетно и прецизно објаснување за плановите на работата на подрачјето на Камник, ако воопшто и постојат некакви планови за овој регион. Ваквото игнорирање на граѓаните е недозволиво. Затоа ние, како советничка група во Советот на општина Газибаба, на првата седница закажана за 31.7.2017 година, ќе побараме точка на дневен ред да биде информација за состојбите и планот за решавање на проблемите на жителите на населба Камник. Оттука ги повикуваме жителите на населба Камник да определат свои претставници кои ќе присуствуваат на седницата, а го покануваме и градоначалникот Трајковски да присуствува на седницата и да се соочи со граѓаните. Газибаба не заслужува ваква неодговорна и несериозна локална власт и затоа веќе во октомври граѓаните ќе изберат нов градоначалник и совет кои ќе работат професионално и одговорно. Новата локална власт, предводена од СДСМ, ќе работи неселективно и во интерес на граѓаните, а главен приоритет ќе биде обезбедувањето на квалитетни услови за живот во сите населени места на општината. Ви благодарам.